Каменичанец од Бошко Стаменковски на 1 и 2 април уште еднаш ќе ја презентира својата сила во рамки на светскиот куп во пауерлифтинг, каде во дисциплината бенчпрес ќе се обиде да освои нов златен медал и да ја продолжи серијата добри резултати на големите надпреварувања. На 1 и 2 април имам светски куп во Сараево во пауерлифтинг и бенчпрес. Значи јас се надпреварувам во бенчпрес до 67,5 килограми, каде планирам да го подобрам мојот светски рекорд. Значи имам освоено две светски првенства до сега, две европски и две балкански. Пауерлифтингот као спорт е дигање на презентација на сила. Значи бенчпрес, секој знае подигање од клупа, кој колку максимум може да подигне. Исто има и повторување со собствена килажа. Јас го држам светскиот рекорд со собствена килажа 62 повторувањата. За потврдување на своите способности во пауерлифтингот, Стаменковски во изминатиот период редовно тренираше два пати дневно, а најмногу подршка за заминувањето на светскиот куп во Сараево доби од родникот Саса. За мене подготовки многу напорни, пошто идам на минимална килажа, значи до 67,5 килограми, одржување на килажа, значи по 6-7 сати моментално имам тренинзи, возење велосипед, два пати тренирање дневно. Моментално за ова такмичење ми се потребни околу 500 евра. Имам обезбедено, значи Рудник Саса има обезбедено смештај и Патриот Алдо има помогнато околу спонзорството. Следните предизвици кои го очекуваат Стаменковски се Балканското првенство во Србија, кое воедно ќе биде и квалификационен филтер за европското и светското во пауерлифтинг, на кое исто така Стаменковски планира да учествува.